Изградба на современа инфраструктура, поставување канализацијски и водоводни мрежи во населени места, заштита на националното културно-историско богатство, како и на Преспанското езеро. Ова се само дел од проектите на кои општина Ресен веќе интензивно работи, а се финансирани со 20 милиони евра од Европската Унија преку проектот ЕУ за Преспа. Заедно со Европската Унија работиме и на еден исто така голем проект кој се вика ЕУ за Преспа, кој што е во финална фаза, кој е во вредност од околу 20 милиони евра, содржи изградба на канализациони системи со пречистителни станици во 7 села крај брежето на Преспанското езеро. Имаме повик за култура, повик за туризам, повик за земјоделие, повик за заштита на животната средина и други. Освен ова, во рамките на овој проект влезено и основното училиште Браќа Миладиновци во Царев двор, кој ја зголеми својата енергетска ефикасност преку грант финансиран од Европската Унија, како и црквата Света Петка во селото Брајчино, каде фреските треба да се зачуваат во рамките на Акт 4 Преспа преку граничен проект финансиран од Европската Унија за заштита и конзервација на културното наследство во областа на Преспанското езеро. Економскиот развој, повеќе можности за граѓаните од трите страни на границата, економската одржливост, како и зачувување на Преспанското езеро, која што не е само наследство, природно наследство на Преспанскиот регион, туку исто така се смета и како европско наследство. Колку за потсетување, како дел од овој мегапроект на Европската Унија за европски развој на Преспа е и започнувањето со градежните активности за повторно отворање на граничниот премин Маркова нога со соседна Грција, кој од далечната 1967 година беше целосно затворен. Неговата вредност е 14 милиони евра, а во функција треба да биде ставен за 16 месеци.